широк со какво боите на македонскиот и светскиот фолклор. Најновото издание на фестивалот на народни песни и игри Линденски денови на културната јавност до 1 август ќе и понуди две фестивалски вечери со традиционална музика и игра на кои ќе настапат 21 културно уметничко друштво, ансамбли и танцови друштва. 1000 учесници, играорци, фолклористи од Бразил, Израел, Полска, Турција, Словенија, Хрватска и од Македонија со песни и игри со големо дефиле по широк сокак го одбележаа свеченото отварање на 43-тиот републички фестивал на народни песни и игри Линденски денови. Учесниците на фестивалот ги поздрави градоначалникот на општина Битола, кој во своето обраќање го потврди програмскиот квалитет на фестивалот во чест на македонскиот и Линден. Овде е во Битола, по 43-т пат се одржуваат и Линденските денови во чест на големиот и единствен на македонскиот Илинден. Празникот, денот, името што ги поврзува сите македонци од целиот свет, без разлика каде и да се. Илинден направи една манифестација, која што на вистина од година во година е се поубава, се поприфатена. Фестивалот за отворен го прогласи пратеничката Лилјана Кузмановска, која истакна дека овој културен настан ја нагласува традицијата и го почитува народниот аманет. Републичкиот фестивал на народни песни и игри и Линденски денови Битола е посветен токму на традицијата, како символ на највредните човекови креации, кои ги издржале вредносните критериуми низ вековите. Воспоставен во 1971 година како нов креативен чекор во заштитата на живото екзистирање на традиционалните вредности, фестивалот го покажа вистинскиот правец кон зачувување и презентирање на народната култура. Фестивалот на народни песни игри и Линденски денови година во освен настап на домашни културно-уметнички друштва, нуди и ансамбли од три континенти кои во Битола пристигнаа по зачленувањето на фестивалот во светската мрежа на фолклорни фестивали. Според директорот на Центарот за култура, овој фестивал до пред 15 години беше само чувар на богатата фолклорна традиција. Овој фестивал, ако пред 15-тина години беше само чувар на нашата богата фолклорна традиција, сега веќе прераснува во нешто друго, задржувајќи основната мисија, но исто така славејќи ја богатата традиција на народите од целиот свет. Израелците се дел од овогодинешното издание на Линденски денови, а своје посебно представување ќе имаат на античкиот локалитет Хераклеа. We are the Jerusalem Folklore Ensemble. We came from Jerusalem, Israel. We established in 1956. The group works since then. Ние доаѓаме од Јерусалим, Израел, и постоиме од 1956 година. Сме учествувале на многу различни светски фестивали и го презентираме израелскиот фолклор. Членови сме на светската фолклорна организација, па така се запознавме со организаторите на овој фестивал. Никогаш не сме биле порано тука. Видовме некој македонски оран на YouTube и многу ни се интересни. Фолклорот од целиот Балкан ни се допаѓа, а посебно од Македонија. We like all the Balkans, all this area, like Serbian and Macedonian. We also know to play it. Фестивалската програма на Илинденски денови денеска ќе биде исполнета со вториот ден од семинарот за традиционална музика и игра, премиерно презентирање на манифестацијата Напладне в Чаршија, а вечерта ќе биде заокружена со настап на културно-уметничките друштва од Македонска Каменица, Пробишти, Поблешево, Тетово, Македонски Брод, Радовиш, Куманово, Битола, како и гостите од Савинска долина, Словенија и Дзиерзиновот, Полска. На ракометното игралиште со почеток во 20 часот. Вечерта завршува со вокално-инструменталната вечер «Ехо од дамарите», која ќе се одржи во културниот центар Магаза со почеток во 22:30 часот.